Во текот на вчерашниот ден драматично беше во два дела од државата. Најпрво ќе го спомнам селото Богомила, општина Чашка, каде што огнот дојде до првите куќи, благодарение на храбрата и брза реакција пред се на локалното население, беше спречена катастрофа. Најтешката ситуација имавме во Пелагонискиот регион, каде што пожарот загрози повеќе села, како што се селата Ивањевци, Лознени и Новоселани. Во досега попладневни часови лично пристигнав во селото Лознени. Она што можев да го видам беше застрашувачки, затоа што огнот беше 50-тина метри над куќите и се движеше по висока сува трева, висока повеќе од половина кон првите куќи на селото. Веднаш побарав поддршка од тимови со четири пинцгауери на Дирекцијата за заштита и спасување. Овде на лице место гасеа локалните пожарникари од Битола, но нивните сили беа недоволни затоа што линијата на огнот беше екстремно долга. По доаѓањето на пинцгауерите ги распоредивме околу селата, борбата се водеше неколку часа, голем допринос даде локалното население.